Доктор Дејан Докик од клиниката за пулмологија и алергологија посочува дека нема конкретен лек за коронавирусот. Единствениот начин да се спречи смртноста е навремено откривање на симптомите кај пациентите. Што имате помал број на заразени, секако дека доколку на време се јават, доколку по појавата на симптомите адекватно се третираат со оние лекови што до сега ги знаеме, значи, уште еднаш кажувам, не постои лек кој што може да го уништи овој вирус. На тој начин ќе се спречи или ќе се намали смртноста. При тоа тој апелираше до граѓаните дека основата за спречување на пандемијата од коронавирусот се почитување на мерките за заштита, тие се носењето маска, дезинфекција и држење расстојание од 2 метри. Јас повторно ќе упатам еден апел до сите граѓани да ги пред се почитуваат мерките за заштита. Да почнеме од основното, од оно што секој лично може на некој начин да придонесе за сузбивање на оваа епидемија, евентуално за намалување на бројот на заболени, а се разбира и за на починати. Значи, да се носат маските, да се придржуваат дистанците што треба да спречат пренесување на евентуално вирус од заболена на здрава особа. Понатаму да не се групираат во поголеми количини, во поголем број, се разбира, тоа се однесува повеќе на младите.